Стартуваат работните активности на улицата Астибо во населбата Автокоманда во Штип, каде што се очекува во денешниот ден истата да биде изасфалтирана. Како што најави градоначалникот Јорданов, денес и утре ќе се работи и на улицата 15-ти корпус, на крак од улицата Широк дол, како и во населбата Караорман. Целта е да се подобри сообраќајната поврзаност на територија на општина Штип. Моментално се наоѓаме на улицата Астибо, во населбата Автокоманда. Овде се припрема и во текот на денот верувам дека истата улица ќе биде изасфалтирана, но не само оваа улица, ќе се асфалтира и ќе се работи денес во населбата Караорман, ќе се работи на улицата 15-ти корпус, тоа е веднаш до основното училиште Гоце Делчев. Заборавен крак на улицата Широк дол исто така, денес е предвидено да биде изасфалтиран, така да продолжуваме со сите позиции кои што се биле по барање на граѓаните. Верувам дека во текот на денешниот и утрешниот ден сите овие позиции кои што ги набројав ќе бидат завршени со асфалтирање. Јорданов рече дека истовремено општината работи и на уредување на тротоарските површини во повеќе населби. Како што информираше, активностите се предвидени во програмата за градежно земјиште. Продолжуваме во неколку населби и со уредување на тротоарски површини, како што е улицата Кајгана. На истата улица се работи на уредување на тротоарските површини, а веднаш потоа и на асфалтирање на улицата. Сето ова кое што го комуницирам и го проследувам во јавност е предвидено во програмата за уредување на градежно земјиште и верувам дека, еве, со овие активности, но и сето она кое што го предвидуваме, бројот на улици кои што ни се опфатени од ден на ден ќе се намалува, ќе се урбанизираат, ќе се модернизираат и на тој начин ќе создадеме една посоодветна инфраструктура на територија на општина Штип. Инаку, со ваквите инвестиции, од една страна, граѓаните ќе добијат уредени улици и тротоари, како и подобри услови за живот од друга страна.